За еден месец, проблемот со паркирање во центарот на Штип ќе се реши за нови 40 места. Ова денеска го изјави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, кој заедно со в.д. градоначалникот на Штип Јани Миланов извршија увид во финалните градежни активности на новата паркинг платформа. За мене е многу важно дека овој град, кој што е универзитетски центар, се развива преку секогаш со нови возила, нови наплив на студенти, на секако и на домашниот бизнис сектор во градот кој што постојано ја движи економијата, а и покажува дека секако ние мораме да ја следиме таа динамика на развој и на раст на градот. Така што очекувам наскоро завршување на оваа платформа, да ја користат граѓаните во идниот период и сигурен сум дека ќе биде олеснување на сите граѓани кои што гравитираат во овој дел на градот. Изградбата на платформата решава и други проблеми. Со други зборови, секојдневна мака за граѓаните, особено лицата со попреченост. Тоа беше едно од барањата на повозрасните лица и на лицата со попреченост, да се овозможи таа хоризонтална врска помеѓу здравствениот дом од една страна и фондовите за здравствено осигурување и за пензиско осигурување од другата страна. Она што е значајно, станува збор за инвестиција од околу 18 милиони денари, од кои што половина се обезбедени преку Министерството за локална самоуправа, преку Центарот за развој на Источно-планинскиот регион и другата половина е од буџетот на општина Штип. Ова е втора новоизградена паркинг платформа во Штип за три години, откако локалната власт е во рацете на Социјалдемократскиот сојуз. Освен ова, локалните власти најавија финализација и на други проекти што се во тек на реализација, а се во интерес на граѓаните на Штип.